Силно. Пападица, и појава синица, еднаш ние во градина, како цвеќе во градина. Со традиционалната македонска коледарска песна „Коледица Варварица“, коледарчињата денеска затропаа на вратите од куќите, најавувајќи го Христовото раѓање, а од домаќините беа дарувани со костења, ореви, овошје, но и по некое париче. Шетаме низ Маврово и собираме колечина. Костенчина, кажи. Костенчина, се. Секоја година шетате? Ова ни е прв пат. И како шетате? Пеете некоја песна, тропате со коледачките? Да. Како, што песна пеете? Коледе, коледе. Ни кажуваа како треба да одиме по куќите, ни кажуваа песнички, не ја учеа. Така. Тебе интересно ти е вака со другарчињата кога шетате за овој ден? Да. Интересно е, се дружиме и шетаме. Прилепските домаќинки велат дека традицијата во Прилеп се почитува со векови и дека таа никогаш нема да запре, затоа што истата се пренесува од колено на колено и се почитува подеднакво од сите генерации, и од младите и од постарите. Како од постаро шо онадиле, се коледа, се пали огне и се оди по куќи, му даваме на децата костенчина, она, сакаме да ја позадржиме традицијата, како секогаш, така и сега. Колку се почитува кај нас традицијата? До сега ја почитуваме. До сега не сме остаеле од секогаш, како што од старите, од баби, дедовци шо она, така и ние продолжиме исто така да ги тераме традицииве. Па овој ден ни најрадосниот ден. Дечината ни се златни и тие ни го прескажуваа раѓањето Христово. На овој ден ние домаќинките се припремаме со постна трпеза, сарма, граф, па кора, кој со граф, кој со оривче, палачинки, овошје се на маса што треба, што има, суво, свежо овошје, сето. И така да масата не се раскрева, од кога ќе се вечера, си го каниме Господа ни дојди на вечера и потоа не се раскрева масата. А дечињата шетаат од куќа на куќа? Дечината шета, само се помалку ги имаме, инаку си шета, од секогаш шетале. Вечер верниците ја подготвуваат постната Бадникова трпеза, а утре ќе го дочекаат еден од најрадосните денови, Христовото раѓање Божик, поздравувајќи се со поздравот: „Христос се роди, навистина се роди.“